ако останат санкциите од Запад према Русија и Русија го затвори доводот на газ, тогаш ќе страда економијата нормално, таму ќе се намали обемот на економијата и со тоа ќе се намалат нарачките према нас. Така ќе дојди кризата, таму ќе се прелее на тој начин. Второ, овие компании кои што директно работеа и користеа дали преку Србија или ова погодностите, ако дојди до заемно пусте изборите, проблематично поставување на Србија према Русија и према, да речам, политиките што ги води Западот сега во моментот, онда може да дојди до контрарешенија со што би страдале фирмите кои што тамо, да речам, настапуваат на тие пазари, бидејќи го користат договорот за слободна трговија со Русија и со Седницата на независни држави. Така да може да биде повеќе слоен тој удар, кај нас нема да се осети од страната на соработката со Украина и со Русија, или ќе се би се осетило многу ако дојде до пат на економската активност на западноевропските компании. Нафтени деривати има, но има и воени профитери. До кога делот компаниите ќе профитираат на грбот на државата, наместо да се солидаризираат? Додека полицијата не ги фати и не ги стави во затвор. Ако има такви, ево јас како нивни представник давам карт бланш, нека ги апсат. Инспекцијските служби нека се работат и ако најдат неправилности, бува, нека ги санкционираат. Стопанската комора ќе ги подржи тие институции што ќе делуваат во рамките на законот. Нема да ги штити тие што ќе го кршат законот. Незината улога не е таква.